Вакцината за превенција од болеста јазлеста кожа кај говедата пристигна во земјава. Станува збор за 250.000 дози од вакцината која во координација со Агенцијата за храна и ветеринарство се дистрибуира до ветеринарните служби за итна превентивна интервенција. Според веќе изготвениот акциски план за вакцинација, Агенцијата за храна и ветеринарство ќе започне со превентивното вакцинирање на сите говеда на територијата на цела Македонија за спречување на ширење на болеста. Ова е втора фаза со превентивната вакцина на добитокот во земјава. Веќе четврта недела активно се врши вакцинација против јазлеста кожа во утврдените жаришта низ Македонија. Според Агенцијата за храна и ветеринарство, болеста го има зафатено речиси целиот источен регион. Вакцинацијата се спроведува комплетно на фармите од атарот на секој од заразените села во општините на регионот. Болните говеда веднаш се усмртуваат и нештетно се отстрануваат, а оние грла кои не покажуваат знаци на болеста, но биле во контакт со заболеното животно, веднаш се вакцинираат во оваа фаза на итна вакцинација за брзо справување и спречување на болеста.